Ево, училиштето завршува, почнува распустот. Сите деца се среќни. Сите? Изгледа не сите. Зоки Поки ни е нешто нерасположен. Не реагира ни на вицевите на Гоки. Ниту на провокациите на Боки. Ниту на највкусниот сладолед на светот. Не, нешто го мачи. А тој избега и од Лидија. Нешто сигурно се случило, но што? Искрена, насмевка, подадена рака, нескромнени игри од утро до сам мрак. Добар си, Љубов? Што е, не си среќен дека си на распуст? Среќен сум. Мама, кога ќе одиме ние на одмор? Па, не знам, уште рано е. Тато има многу работа. Тато има стално многу работа. Па таква му е работата. Секако ќе одиме на одмор, само уште немаме направена план. Ајде, земи малку витаминчиња. Мама, знаеш што? Лидија ќе иде на море со мајка и татко и за 2 недели. А веројатно тогаш сте слободни. Ама и Боки ќе оди на море. И ние ќе одиме само малку подоцна. Стрпи се, важи? Мама, Боки и Лидија ќе идат на исто место и во исто време. Може ние те молам. Тешко дека ќе се погодиме на исто место и во исто време. Ама таму каде што ќе одиме сигурно ќе биде многу убаво. Сигурно ќе има и други деца. Може ќе си запознаеш и нови другарчиња, а? More champagne? No, thank you. Лидија, многу си убава. Фала, Боки. Може по едно смуди? Стави ми го во фрижидер за после. Добро. А со баба се договоривте за ручек? Да. Мама, сега ќе скочим, ја ќе возам точок. Добро, ама да дојдеш на време за ручек. Важи, баба ќе прави музика. Важи. Ајде, се тркаме пак. Ајде, ајде. Нинджо, слушаш, ќе се тркаме пак. Ајде. О, ќе се трката? Да, ја до сега 3 пати победив, а јуш еднаш ќе победам. А како не 3 пати? Нинджо победи еднаш. Боки, кога тргате на море, ми е нареден петок. Ние во сабота. Ја мајка ми и татко ми, а брат ми ќе остане со женска му во Скопје. Супер, ќе се дружиме, така? Да, сум бил 100 пати, те му се ќе ти покажам. Ќе земам пиштолна вода, ќе земам маска, ќе земам и перај. Топ, едвај чекам. Јас сакам. Нинджо, кај одиде бе? Уште не кажав старт. Види го. Абе, почекај. Нинджо! Чекај! Нинджо, бе! Ти кога ќе одиш на море? Заче? Ајде, стави го тој телефон веќе.
Еве за тоа играм, баба. Доста се ти игри, ќе си ги расипеш очите. Нема. После ќе носиш очила како баба. И тоа уште од мал. Значи и ти од играње игра си ги расипал очите, а, баба? Абе, бабе, ти мајтам си играш со мене? Како сте? Што се прави? Добар ден. Еве секој со своето. Бади, дај бе едно здраво. Ќе ти го земам тој телефон. Нели ти даде баба замена за телефон? Токму сега за тоа зборувавме. Распусте. Ако е распуст, ајде не испадна точно телефонот. Уште 5 минути и гасиш, како? Ваш. А ти, синко? Како помина? Гужва цел ден. Туку, што е тропање тука? Изнесуваат нешто? овие што го купија станот од нас, се вселуваат. Така. Дај Боже да се некои фини луѓе. Здраво! Здраво, Како сте? Добро, Керко, еве. Јадевте? Јадевме. Сакате ево редна, а јас питата да ја донесам. Добро. Резервираш? Да, 22. Зоки многу ќе се израдува кога ќе слушне. Само кој остави игрицата да може да чуе. Зашто се израдувам? Што ме прашуваше ти мене, Преска? Кога ќе одиме на одмор? Да. Кога ќе одиме? Каде ќе одиме? На море? Да, во август. Август. Да. Сега сме јуни, јули, август. Е, добро е да има време, ама важно ќе одиме. 2 месеци. Тоа значи дека цело лето ќе го престанам во Скопје. Не, може сега да одиме на планина, ако сакаш, а? Не ми се оди на план. Кај тетка Зоре во Берово. Не ми се оди кај тетка Зоре во Бирова, ме тера со сила да јадам. И никој не знам таму. Е, добро дека запознаеш некој. Може и до Дојран на некој викенд, а? Не ми се оди во Дојран, досадно е таму. Во Дојран ти е досадно. Јас кога бев мал, знаеш колку сакав да одам во Дојран? Со деца. Со кои деца? Под училиште, бе, по одморалиште, во Дојран, на Треска. Какво одмаралиште? Не, бе, ништо не знаете. Одморалиште е најдобрата работа. Седи да ти објаснам. Значи, одиш таму, тргнуваш. Од Сабајле сите сме собрани. Гужва, деца, срекни, ќе одиме на одморалиште, ќе одиме. А знаеш ли како патувавме? Со најубавиот, најнов автобус. Сите заедно. Внатре циркус. Ранците полни со грицки и сопчиња ги отваравме уште пред да тргнеме. И по цел ден, или плажа, или игравме во дворот, по цел ден. Жмурка, серва, джамли, долга магарица. А знаеш ли каде спиевме? Ајде, дечки, ајде, Фичо. Во соби со многу кревети на спрат. И кој ќе стигне прв, тој спие горе. Бига доле бе, мали. Или понекогаш се менувавме. Можеш и тоа да се менуваш. А за ручек знаеш што јадевме? Пире, гравче, највкусно на свет. Не си пробал такво нешто. И сите заедно јадевме во една голема менза. А навечер, во истата таа менза имаше игранка. Тоа беше најдобро од се. Прво играш на некои повесели песни, а после сентиш. Па треба да поканиш некоја од девојчињата да игра со тебе. И така, јас ќе ја поканев Лидија да играме. И таа ќе ме погледнеше со незините големи сини очи, а имаше и црвени панделки во косата, долга руса коса со црвени панделки и сини очи. Црвени панделки и сини очи. Ете, така беше. Нели интересно, а? Да. Особено ова со игранките и панделките. Баш би сакала да слушнам повеќе детали. Еве и питата. Ајде. Си би љубов и ти да пробаш. Со сирење? Со сирење и спанаки. За ки оваа највеќе ја сака.
Горила, Бокемен, будниста. Јас сум буден. Се чекаме на клупа. Важе. Јас пијам. Не, ајде, бумре, не е фер играва. Бокемен, доста бе клатиш клупа. Дечка, и не се делете, не можам да се сконцентрирам. Всички много сте досадни со ваши игрици. Женско. Женска е, ништо не разбират у игрици. Така е горила. Така е горила. Нинчо, ние да се новите комши. Не знам, прв път ги гледам. Ја нова комшивка. Ама изгледа колку нас. Така изгледа. Моја мамо. Иде на кај нас. Здраво, јас сум Наташа. Ме викаат и Нати. Од денес живеам овде. Здраво. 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 Како се викате вие? Јас сум Зоки Поки. Јас прва го нареков така. Јас сум Лидија. Ме викаат и Лидиди. Јас сум Боки мен. Јас Гоки Горила. Горила? Баш супер. Еј, што играте? Дајте да видам. Кул. Јас играм секакви игрици. Играме Brawl Stars, ама главно сум во Fortnite. Играш Fortnite? Да бе. Како не играш? Женски не играт игрици. Па јас играм. Добре бе, кој ти е милен скин? Линкс, црна верзија. Мене ми е хайбрид, средна верзија. Него ма хайбрид, бидејќи го викаме нинджа, а мене ми е командо милен скин. Мене ми е биф бос. Тој е хамбургер и јас сакам да јадам хамбургер. Кул. На кој деление се? Завршив трета. А вие? И ние. Супер. Ке се дружиме така? Да. И вие се вселувате во мојата зграда. Кул. Септен сакам да запознам нови другари. Каде и додам, секогаш најдам друштво. А моите го купија станови, сега немаме пари за номер. Ама друго е како имаш друштво. Може цело лето да играме Fortnite или Brawl Stars. Заки Паки. Многу сум среќна што ќе се дружиме цело лето. Јас сум среќен што ќе играме Fortnite и Brawl Stars цело време. Повелете 2 најнови таблети без ограничување со специјални екрани. Од нив не може да си ги расипете очите. Кул! Каков цар си, Зоки Похи. Зоки, ме слушаш? А, што? Па кој број ти стана за да те викнам да одиме надвор? Па одма по твојата. Супер, пошто мене ми е досадно со мајка ми и татко ми. Мајка ми свири на пијано, а татко ми е уметник и цело време зборат за уметност. Сега, мамон, морам да одам. Се гледаме. Ке те барам. Чао. Чао. Леле, каква мушкоданка. Баш лично е машкоданка. Зоки, Нати се сакаат. Како да не? Мене баш ме изгледа како девојчето. Па мене не. Вие да си се дружите со машкоданката. Вија, Срна, чекајте. Лидија бе, шо се налути? Лидија бе. Абе, брат женски, ништо не ги разбира. Да, па се бе, освен Наташа, она не е тапо, она е кул. Да, Наташа е баш кул. Каде? Кај се затрчал? Идем надвор. Абе, седни, јади ко човек, бабе. Не така од нога. Немам време, морам да одам надвор. Многу е важно. Туфтов ке ти побегне надворот. Баба, ништо не разбираш. Јас не разбирам. Баба се разбира, ако е стара. А новиве станари... Што за новите станари? Знаев дека ќе се заинтересираш. Бабе, овие новите станари да те биле уметници. Што донесо едно пијано во кафо, па слики. Во живот не сум видела толку многу слики. Баба, знам дека си уметници. Од кај знаеш? Девојчето ми кажа. И баба ја вида. Баба, Наташа се вика. Како Наташа?
Леле, добро што не е татко ти тука. Ки измислеше 1000 приказни за некоја си Наташа. Тато секогаш има такви приказни. Баба, знаеш што? Што сина? И Наташа летова ќе остане во Скопје, дека нејзините го купиле станат и сега немаат пари за одмор. Па супер! Значи ќе си имаш друштво цело лето. Да, и баба, сега морам да дом, Наташа ме чека доле. Ќе дојдат Боки, Гоки и Лидија. Добро, оди. Чекај. Чекај баба да ти даде нешто. Еви ти едно чоколадче и да баци баба. Ој, на бабато, убавото. Ајде. Ајде, Чао, баба. бегај, чао. И така, за Зоки Поки или Зоки Нинджа, како што го нарекуваат другарите, започна едно возбудливо лето. Едно долго, топло лето, полно со згоди и незгоди. Но за летото и за доживувањата ќе ви раскажам по заслужениот одмор. За Зоки Поки, за Лидија, за Наташа, за Гоки, за Боки. Па, и бабите треба да се одморат, нели? Звонче звони, конечно заврши учењето, дојде и последниот час. Нема веќе учење, книги и спрашување, летото за